Добра ви вечер. Започнува уште едно саботно лото дружење кое што носи нова можност за добивка. Знаете дека седумката изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија, а Џокер премијата изнесува 1 милион денари. И можеме да го започнеме ова саботно лото издание, 12-то по ред. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста на двете вечерашни игри. Почитувани, добро вечер за вас. Претпоставувам дека сте расположени како и секогаш. Господја Билјана Цветковска вечерва ќе ни каже во улога на претседател нормално дали е сѐ подготвено и ќе го даде стартот на ова вечерашно лото извлекување. Та ќе го означи стартот. Така. Повели. Добро вечер, Маријана, добро вечер до нашите гледачи. Комисијата и оваа вечер ги направи сите потребни подготовки за реализација успешна на ова 12-то коло. Сѐ е во најдобар ред од наша страна. Посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Може да започнеме. Фала ви многу. Подгответе се во вашиот дом, одиме со краток џингл, а потоа можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Играта за 10 милиони денари, потсетувам уште еднаш. Но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за ова вечерашно 12-то коло е 2 973 990 денари. Има одиграно 99 133 лото комбинации. Фондот на добивки е 1 486 995 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне, така топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу, многу, многу среќа. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Ова саботно коло го започнуваме со бројот 27. Првиот лото број е бројот 27. Запишете го овој број. На ред е следниот лото број, да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 13. Го извлековме бројот 13, често извлекуван број во Лото 7, 13. 27 па 13, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние продолжуваме понатаму, на ред е третиот лото број. Запишете го бројот 22. Го извлековме бројот 22. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува 10 милиони денари. Да видиме кој ќе биде следниот лото број. Заокружете го бројот 36. Го извлековме бројот 36, веќе имаме добивки со четири погодоци, над 50 добивки со четири погодоци, 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале дупли суми. Во меѓувреме го извлековме следниот број, тоа е бројот 1. Заокружете го бројот 1. Веќе имаме со пет погодоци три добивки, многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. Шестиот извлечен број е бројот 35. Заокружете го бројот 35. Овој број ни донесе многу петки и четворки. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, тоа значи дека ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 16. Ете, ова е последниот број, бројот 16, и како што гледате, немаме добивка вечерва со шест погодоци, ниту пак со седум, но имаме многу петки и четворки, и тоа добри петки би кажала, вредни над 15.000 денари. Ова се извлечените лото броеви: 27, 13, 22, 36, 1, 35 и бројот 16. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 13, 16, 22, 27, 35 и бројот 36. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. вечерва, многу добивки со четири и пет погодоци. Со пет погодоци имаме 39 добивки со вредност од 15.610 денари. Одлично, а со четири погодоци имаме 898 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека играте за 10 милиони денари. Честитки до среќните добитници кои вечерва си освоија добивка со пет погодоци, добри петки, би кажала, навистина добра сума за една ваква добивка. Ета, оние кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Седумката останува да си ја чекаме во некоја следна прилика. Вечерва, ета, немавме добивка со шест погодоци, но затоа пак имавме добри петки и нормално добивки со четири погодоци. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве потсетиме малку на Инстант Лозот Фрути. Инстант Лозот Фрути ви носи можност да станете добитник на 400.000 денари. Ајде да го погледнеме оној краток прилог, а потоа да ве информирам малку за овие наши убави коверти. Одиме со прилог. Државната лотарија ја збогати палетата на Инстант лотарија со Инстант Лозот Фрути, кој што нуди освежителна забава. 15 премии од по 400.000 денари и многу други парични добивки. Играта е едноставна и брза. Сѐ што треба да се направи е да се изгребат петте полиња со фрути броеви и 20-те полиња со твои броеви, а потоа да се пронајде барем еден пар истоветни броеви. Во полињата твои броеви може да се открие и дополнителна можност. Доколку пронајдете символ 2X или 5X, со што ќе се помножи добивката. Инстант Лозот Фрути нуди 15 главни премии по 400.000 денари, како и добивки од по 50.000 денари, 30.000 денари и така натаму. Дел од среќните добитници со кои се запознавме се Ѓорѓе од Валандово, семејство Николовски од Велес, Марија од Кочани и семејство Трајановски од Делчево. Не пропуштајте да го пробате овошниот Инстант Лоз Фрути на Државна лотарија. Инстант Лозот Фрути е веќе на продажните места на Државна лотарија ширум Републиката. Побарајте го Инстант Лозот Фрути, а ова што моментално го гледате на екранот, тоа се новите коверти кои што можете да ги најдете на сите продажни места на Државна лотарија, наменети за Денот на влюбените, денот на виното, подари љубов и подари среќа. Значи, израдувајте ги вашите сакани со можност за добивка, можност да си освојат фантастична премија од нашите инстанти. Побарајте ги овие дизајнирани коверти на сите продажни места на Државна лотарија. Израдувајте ги оние кои што ги сакате со навистина уникатен подарок. А сега можеме да продолжиме со втората игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот. Одиме со краток џингл и потоа можеме да започнеме со извлекувањето. Но пред да започнеме со извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 12-то коло, кога е Џокерот во прашање, 434.370 денари. Фондот на добивки е 217.185 денари и, како што гледате, впрочем, како што ви кажав и на самиот почеток, 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерашните Џокер броеви. Ги извлекуваме сите броеви одеднаш. Извлекувањето заврши, а вие за почеток запишете нула. Па потоа запишете го бројот девет. Третиот број на Џокерот е бројот седум. Четвртиот број е бројот девет. Претпоследниот број е бројот три. И последниот број е бројот седум. 097937. 097937. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај и пополека да привршуваме со вечерашното лото извлекување. Што имаме тука? Со четири погодоци имаме седум добивки со вредност од 4137 денари. Со три погодоци имаме 22 добивки со вредност од 1316 денари. Со два погодока имаме 265 добивки со вредност од 109 денари и со еден погодок имаме 2413 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за Џокер премија во износ од 1 милион денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Не заборавајте дека секоја среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Пред да завршиме, уште едно потсетување на извлечените вечерашни броеви, а доколку нешто пропуштивте, за истите можете да се информирате на нашите социјални мрежи. А кога веќе ги споменав социјалните мрежи, токму таму имате една акција, станува збор за дарување, значи подаруваме инстант лозови на сите оние кои што ќе се вклучат во нашиот giveaway, така што ете, посетете ги социјалните мрежи на Државна лотарија, loto.mk Instagram, Државна лотарија на Facebook, имате giveaway кај мене на Instagram профилот, се разбира, тоа е поврзан со ова големо дарување. Во понеделник во 12 часот ќе биде извлекувањето на среќните добитници. Се гледаме во среда. Довидување од мене. Чао!